А, заради тоа што кога ќе дојде антибиотикот прави пепел, антибиотикот тепа, недискриминаторно. Уништува се пред себе. Уништува јарни и лоши бактерии. Да. Сега вие замислите, има научни студии кои што велат дека после една доза антибиотик, 6 месеци не може да се врати микробиомот, бактериите, во нормала. Не може да се врати на себе. И затоа, од кога го имаат тоа видено научниците, имаат кажано антибиотик да се зема, да се остане малце време за да помине и после да се земе одма пробиотик истиот ден, со цел тоа што тој го уништил, да пробаме ние да го надокнадиме. Антибиотиците колегите ги даваат во крајна нужда, така би требало да биде, не, да се надеваме дека е рационално да се употребуваат, односно кога мора. Така. Ако не мора, нема што да се даваат. Нема превентивно пиење антибиотици. Тоа е уште една работа која што ние сите треба да ја научиме. Така е. Нема. Други работи се прават превентивно. Други работи се пијат макар да превентивно. Ама антибиотик превентивно не. Значи, по потреба, колега ќе даде терапија, ќе даде рецепт. Да, на клиничка слика, така, на многу јасна состојба.